Заев на вечера кај Могерини, Иванов во Москва кај Путин, Поповски кај папата во Рим. Македонските политичари во силна офанзива на сите страни од светот. Еве како експерти го толкуваат ова. Што мислите за, не знам, Заев во Брисел, Иванов кај Путин? Дали имате некакво мислење? Па сега ќе ти кажам шо мислам за тоа. Ти кај се тие шо мрсеа муда, бе, дека Македонија не е битна? Кај се? Нели гледаш што се деша у еден ден? О, Ѓорѓе ти е кај Путин. Овој другиов црпнатиов ти у Брисел кај Могерини и Поповски ти е кај папата. Нели не е битна, ама у еден ден сите домаќини ги викаат да идат таму. Нели гледаш и запад и исток, све ни се поклон, Господ ни се поклонува. Нели гледаш што се деша? И со ова со Трамп го виде ли сега задњово? Што тоа со Трамп? Како бе, дечко, што тоа со Трамп? Па виде Поповски дека иде директно кај папава и он одма запали авионот, отиде. Што знае он за Кирил и Методи? Да не пишува кирилица, све латиница пишува. Што има он таму да иде? Ама виде, и он отиде. Не сме биле битни. Добро, ама од каде ви се сите овие информации? Кој ви е изворот? Кој ми е изворот? Имам другарче едно у Вруток до изворот што работи тука у кафана, сите ги знае, он и он све ми каже. Него дај 200 денара, ај. За шо бе 200 денара? Како за шо 200 денара? Па ја овдека за шо седам зборам? Те прашав, ти се извинив, ако сакаш да ми одговориш, добро, ова ти што го кажа на интернет можам да го најдам. Со муабет.